Општина Делчево е најголемиот должник кон Центарот за развој на Источнопланскиот регион. Од 2013 до 2017 година оваа општина од крајниот исток нема платено ниту денар на Центарот, кој не само на Делчево, туку и на останатите општини од Брегалничкиот регион им обезбедува проекти и пари за реализација на инфраструктурни проекти, како од државниот буџет, така и преку европските фондови. Вкупниот долг на општина Делчево изнесува 798 800 денари. За разлика од Делчево, кој е единствениот должник, има и општини кои покрај тоа што имаат мали буџети и долгови, сепак редовно си ги плаќаат обврските кон Центарот за развој на Источнопланскиот регион. За пофалба секако се општините Чешиново, Облешево, Кочани и Зрновци, кои секогаш на време ги измируваат обврските. Центарот за развој на Источнопланскиот регион во моментов работи на вкупно 12 проекти кои се од регионален карактер.